Да кажеме вечерва дека ова што се случува е удар врз демократијата, во најмала рака ќе биде трагикомично. Ова што вечерва се случува е дно. ВМРО-ДПМНЕ е под полициска опсада. Членовите на партијата се претресуваат и вознемируваат од страна на полициски службеници. Никогаш, ама никогаш во историјата на независна Македонија немало примена на ваква сила врз партија во опозиција. Ова е класична злоупотреба на полицијата во партиско-политички цели. Ова е хајка и линч врз сите кои мислат поинаку. Режисерите на ова сценарио сакаат да ги заплашат сите кои мислат поинаку и се противат на капитулантската антимакедонска политика на болицираниот Заев. Во ваквиот прогон Заев ги злоупотребува и медиумите. Она што вечерва го прават неговите орди не е помирување, туку дополнително зовривање на политичката криза. Овој притисок е удар врз опозицијата и тој нема да помине туку така. ВМРО-ДПМНЕ ќе ги превземе сите правни, демократски и сите неопходни средства за да застане на патот на злоупотребата на институциите и обидот за замолкнување на опозицијата. ВМРО и Македонија се жртви токму на неспособноста на Заев. Година и половина ја уништуваат сопствената држава и сето тоа го прикриваат со политички прогон кој кулминираше вечерва и според нашите информации нема да престане. Ако мислите дека ќе не заплашите, се лажете. Добро ве знаеме. Ќе дојде и денот кога за ова ќе одговарате и вие кои го извршувате ова сценарио, но и оние кои што го нарачаа и организираа ова по наредба на Заев. Доколку полицијата поседува налог и навистина се сомнева дека Никола Груевски е во штабот позади, може слободно да дојде и со нас да провери. Ова е политички прогон, ништо повеќе, ништо помалце. Ви благодарам. Господине Јанусев, се шпекулира дека господинот Груевски е во партиското седиште. Каде би можела? Ако ја слушавте последниот дел од мојата изјава, тогаш доволно јасно кажува. Ако ме прашувате лично каде е, пред малце моето возило и јас бев лично претресен и идентификуван, истиот не се наоѓа и немам сознанија каде е. Добро. Кога имате контактирано со господинот? Јас лично немам контактирано повеќе од 8 месеци. Добро, како го коментирате ова, неговиот акт како поранешен претседател на партијата? Ако не е вин, зошто би бегал? Ако е политички прогон, зошто би се криел од органите на правото? Значи, не можам да коментирам ништо во име на друг. Ова што се случува е политички прогон и обид, повторно напад врз опозиционата партија ВМРО-ДПМНЕ. Имаше обид полицијата да влезе внатре во ВМРО, имате ли некаква најава, бидејќи рековте дека според вашите информации ова немало да престане, дека полицијата ќе влезе кај вас? Од неофицијални информации кои што ги слушаме, најразлични работи се шпекулираат. Меѓутоа, она што сакаме да веруваме е дека полицијата по наредба на Заев и Оливер Спасовски нема да се дрзнат и да влезат во штабот на партијата. Меѓутоа, како што кажав, доколку поседуваат налог, можат слободно да дојдат, ќе ги прошетаме во наше присуство да се уверат дека Никола Груевски не е во штабот. Кога последен пат бил во штабот? Немам информација. Претпоставувам 6, 7, 8, 9 месеци. Дали значи тоа дека изминативе неколку дена од петокот наваму воопшто не се појавил, не се сретнал со никого? Да, токму тоа само што го соопштив сега. Други прашања? Како се вршени претреси на други места? Кажувате дека кај други членови, функционери? Па мислам дека сите имавте прилика на излезот од штабот да се уверите колку многу луѓе беа претресени, без разлика дали излегуваа од штабот или од катната гаража Тодор Александров. Ако не е тоа злоупотреба и покажување на полициска бруталност и сила, тогаш не знам што е. Добро, што ви кажаа, дека во кола го бараат Груевски? Ништо не ми кажаа, ми бараат да се идентификувам и да го отворам гепекот да проверат, што е навистина смешно и трагично и затоа кажав дека ако не беше ова, да кажам дека удар на демократијата, ќе биде трагикомично. Господине Јанушев, ова е чисто заради нашиот интегритет како новинари, кои се тие новинарски загари? Може ли да ги именувате по име и по презиме, затоа што тоа е сериозна навреда кон медиумската фела, ако сме загари затоа што трчаме по битни настани, што сме сега ние овде, што веќе чекаме повеќе од 40 минути? Ако имаме ситуација каде што при шпекулација дека Никола Груевски се крие во штабот и буквално сите медиуми доаѓаат во штабот за да проверат, тогаш сигурно дека немаше полиција, имаше дојдено овде полиција со некоја делегација. Полицијата беше на излез на некои 300 метри од тука, така да немам дополнителен коментар на тоа. Бидејќи чувствуваме навреда како фела дека вие Ако партијата било кого лично навредила и ако некој се почувствувал навреден, тогаш еве во име на партијата сега се извинувам.